Објавата дека рибите во Дојранското езеро се полни со паразити и штетни по човековото здравје се чиста шпекулација и ноторна лага, со цел да се наштети на туризмот и угостителството во ова место. Вака вели градоначалникот на Дојран Анго Ангов, откако се појавија видеа на социјалните мрежи дека карашот, плашката и костршот имале штетни паразити, за што реагираа сите чинители од ова туристичко место. Редовно се земаат примероци и од рибите, и од буквално сѐ. Вчера контактиравме и со Институтот за храна и ветеринарство. Значи, буквално на секој месец тие се должни да земаат примероци од рибите да ги испитуваат. Доколку беше точна таа информација, доколку беа штетни тие паразити кои што се споменуваат, а таа појава не е само од сега, до сега рибите ќе беа забранети за користење и за конзумирање. И концесионерот на Дојранското езеро демантира дека рибите биле со паразити штетни по човековото здравје. Приложија документи од последните контроли на Агенцијата за храна и ветеринарство, кои не покажале нивно присуство. Значи, нема никаква опасност, ништо. Јас сум концесионер, а исто стар рибар, значи што ова што го пишува таму не е точно. А друго, према сликите што гледаме, целата риба не е дојранска, таму пишува дека има и смук некој, кој што таква риба во Дојран не постои. И рибата е исправна, и исто така ние редовно ни доаѓаат од храна и ветерина, исто така ни земаат узорци, ја испитуваат рибата и најодговорно тврдам дека рибата е исправна. Ова е атак врз угостителството во Дојран, смета Петар Јанев, кој тврди дека овие паразити што се приложени во видеото со термичка обработка исчезнуваат или се појавуваат доколку не се добро исчистени или складирани рибите. Кога се лови таа риба, таа треба веднаш да се чисти и да се складира на ладно место, привидејќи. Ако е малку потопло, фантастично брзо се развива тој паразит, ама па за употреба не е штетен, зашто на термичка обработка умира релативно брзо на 60 степени. По реакциите на дојранчани, видеата се повлечени од социјалните мрежи. Од Агенцијата за храна и ветеринарство информира дека континуирано се прават контроли и не се забележани отстапки на квалитетот на рибниот фонд во Дојранското езеро.